Програмата е прекината поради... Завърши 17-тото издание на Интернационалният фестивал Тралала. 17 земи участници, а само един ја понесе гран при наградата. Кој беше тоа и како помина фестивалот, останете со нас следува во продолжение. Play in. Прво честитки за остварените три дена, ги ветивте, ги остваривте. Кажете ми како изминаа тие три дена. Но беше, мислам дека совршено, прекрасни три денови, 12 преверувачки дена и денови во кои 52 солисти од 17 држави ги покажаа своите врвни квалитети. Беше прекрасно два дена да се биде дел од манифестацијата наречена 17 Интернационален музички фестивал Тралала. Жирито навистина имаше прекрасна работа, председателот на жирито Санди Вов ги координираше сите работи околу гласањето на жирито и ги добивме резултатите. Еве се одржа се затвори завесата и на 17-тото издание, заврши гала концертот, се доделија по три награди, трета, втора и прва награда во пет возрастни категории и се додели гран при на фестивалот. Ова година таа чест ја имаше Антонија Дора Плешко од Хрватска. Честитам на сите учесници за освоените награди и за оние кои не успеа да освојат награди, се надам дека од наредните години повторно ќе бидат дел од нашето гостопринство, од нашата култура и традиција и ги повикувам сите повторно да бидат дел од овој фестивал. До година ќе бидете и полнолетни. Што да очекуваме во година? Секако дека ќе бидеме полнолетни, 18 години стојат зад нас. Се надевам уште многу повеќе држави, многу повеќе солисти и уште повеќе возрастни категории, што значи дека овој фестивал ќе надмине границата од 25 години, така да ќе прерасне во фестивал за сите категории. И покрај овие 17, 18 или 20 држави кои гостувале некогаш на Тралала, се надевам дека наредната година ќе имаме барем уште двојно повеќе држави. Наравно, због тога што било толку многу јако од одличних пејачи. Бидејќи имаше толку многу пејачи, квалитетни пејачи, секако дека влијаше тоа субјективно на квалитетот на пејачите од сите категории. Бидејќи беа многу добри пејачи, жирито се трудеше во секој момент да биде објективно во судењето, да не се направи некоја грешка, бидејќи навистина требаше наградите да одат во вистинските раце и жирито напорно се трудеше и работеше за да го оствари тоа. Кои критериуми беа пресудни за да се освои гран при на овој фестивал? Па за гран при јако е битно целокупно и целокупно. Секако дека за гран при наградата треба да се склопат неколку карактеристики за пеење, пред се тоа е вокалните карактеристики на пејачот, но и емотивните и сценските перформанси кои прават една песна да биде толку добра. Секако дека жирито тоа го препознав Антонио Дора Плешко, што направи да се најажи кожата нели од низиниот настап. Ниже по ночь небо.
Osjećam se savršeno, obožavam ovaj festival i obožavam Makedoniju i Bitolu. Ja se čustvuva prekrasno, već je nekoliko godini evo Bitola, mislim da 3 godine pored evo Bitola, se natpravaruva, znači vo site tije godini, sretnuva tuka mnogo dobri luge i se druži so nezinata ekipa koja već je postojano е тука заедно со неа, се чувствува прекрасно и се надеја дека понатаму ќе учествува на вакви. На колку фестивали ни светот си настапувала, можеби надвор и од Европа? Настапала сам у Словенија на Бледу, каде сам освоила Гран При. Пропатувала на многу фестивали во Словенија на Блед, каде го освои Гран При минатата година, учествувала на Тралала, учествувала на фестивали во Србија, во Босна и на многу други места, и учествувала и на фестивалот на Бахамите, уствари патувала во Бахамите, каде што снимала спотови, нели, за таму некоја продукција, и многу е задоволна, го пропатувала скоро целиот свет, иако е музиката причина за да се пропатува целиот свет, нека биде буквално тоа причина. Која е твоја неостварена желба, кој е твој следен предизвик кој сакаш да го достигнеш? Која е твоја неиспунена желба? Моја неиспунена желба. Кој желиш да достигнеш? Па желим студирати веројатно во Америци или негде далеко каде су. Сака да студира во некоја од големите земји, бидејќи ваков талент во малите држави како што живее таа, не ги прифаќаат многу и тоа е нејзината цел, значи да студира и да го насочи животот кон тоа. Play in.